Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Дали од земјоделие и од Министерството материјали се поднесени до обвинителството? Во која смисла дека се поднесени во обвинителството? Вака, значи, сега... Да кажем, изминатите 33 години? Конкретно само ќе кажам. Затоа што полицијата во позиција земјоделието беше на удар постојано. И ово истражување, меѓу другото, беше баш... Виде, вака истражувањата, говорите, се е тоа окей, да кажеме окей во смисла дека се зборува, но оној кој што може релевантно да поднесе и веќе се работи, се истражува, знаете дека за одредени министри имаше и притвори. Има поднесено, затоа што... Само да објаснам, значи, ова не е... Ние го зборевме во опозиција, кога бевме. Сега веќе институциите си работат. Така да... И во јавно обвинителство се работи, можем да ви кажам дека се уште барат од нас договори. Аха, уште... И се работи, во моментот се утврдува штетата преку Бирото за судски вештачни. Така да не е ова едноставно да кажеме, да, овој направи штета и да го затвориме. Значи, ако бевте во опозиција, беше едноставно се. Не, велам дека за овие две и пол години се работи. Што за разлика од предходните... колку и да беа години, воопшто не се работиш. И само еден податок сакам да ви кажам. Во делот, бидејќи беше прашање, во дека сега се дава упола цената и слично. Значи, ние имаме состојба 2016 година, приходи од државно земјоделско земјиште се 4 милиони евра, 2017 6 милиони евра и 2018 приходите од државно земјоделско земјиште се 8 милиони евра. Што значи дека за година и пол се двојно зголемени. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.